지원하고 콜레가 아이 마 오늘 지금 약간 기대라 왜? 어 기대라. 아이 미세 미 기대로 기대로. 아이 기대로 쓰이지 않아요. 아이 기대로. 기대로. 와 콜레 기대로 не мой да вам те носове излупам. Види колега што нам говори. Ти иди оно. Не врати ми се тоа колега да пусти. Тоа ви се не врати пусти. Таа шти кидра. Ти нам разлупат на осма. Хајде бам. Знаеш што колега кој е сме мафија. Морам тоа ишам вариш. Ми сме црне мамбе. Хајде ојди бам. Ојди. Слушај ме ти зубуња. Ево ти една шака у те социјални зубе. О, колега, јас би ми се овие зубе предње. Ти здобио своје, а и ти сад на реду. Ооо, што ме човек удари? Ооо, изби ми оч! Ооо, и мене зубе избио! Колега, бија сми јададе! Ооо, јебати тромајку, злим!